Со асфалтирањето на улиците во Ризари и Тракање завршува изградбата на петте улици во руралниот дел од општина Кочани од проектот за подобрување на општинските услуги. Овие два дена интензивно се работи на завршницата на улиците Аснум и на двата крака на Раде Кратовче во Ризари. Паралелно се работи и во село Тракање, така што веќе резултатот е видлив и на улиците Борис Евтимов и на третиот крак од Маршал Тито. Изведувачот на градежните работи фирмата Ленди Груп ќе продолжи со работа на улиците во градот Кочани, односно на улиците Кирил и Методи, Скопска 560, Стефка Тасева со Скоевска и 555, Петар Синединов и Искра во Кочани. Кај делодни веќе се гради атмосферската канализација, подпорни зидови и тротоари. 11-те улици во Кочани и во населените места Оризари и Тракање се реализираат со средства од Меѓународната банка за обнова и развој преку компонентата Обштински инвестиции.